Со засилено полициско присуство, но без инциденти, денеска во дворот на некогашното училиште во Штипско Ново Село, каде своевремено учителствувал Гоце Делчев, штипјане ја одбележаа 151-вата годишнина од неговото раѓање. Делчев е припадник на онаа македонска генерација која израснала во османлиски рамки, но кога на тлото на Европа масовно се организираат обесправените и револуционерно пробудени народни маси. Тој е идеологот, апостолот и срцето на македонската револуционерна организација, но и стремежот за автономна Македонија. Аманетот на Делчев за суверена и самостојна Македонија мора да се негува и надградува, истакна градоначалникот Иван Јорданов. Денес, како генерации на Македонци кои што живееме и имаме особена одговорност да продолжиме да се бориме, затоа што живееме во вакви околности кога од многу страни не негираат, не асимилираат, затоа борбата на овој пат со пенкало, на маса, со умни и разумни политики мора да продолжи, за да го сочуваме она кое што ни е оставено како аманет и да продолжиме за суверена, независна и развиена Македонија. Делото на Гоце е предмет на научно-истражувачка работа во Штипскиот УГД. Поголем број на колеги од различни факултети работат, истражуваат околу делото на овие револуционери и поголем обем на публикации и во електронска форма се достапни во репозиториумот на универзитетот. Пред спомен релјефот на македонскиот револуционер и штипски учител, делегација од општината и останатите локално-општествени политички ентитети положија букети цвеќиња. Со полагање на букети цвеќиња пред паметникот на Делчев и граѓаните од Делчево ја одбележаа годишнината од раѓањето на патронот на нивниот град. Претходно, чествувањето беше збогатено со низа културни манифестации од повеќе институции на Делчевската општина.